почне оде на бетонот да иде водата, искочи смо надвор, кад погледнамо од одгора, иде Дунав. Немаше спас, опасно беше, а ми смо го газиле воду до дена. Значи, на своју волю, ризик јак, мила душа, и да погинеш колку можеш ки се спасиш. И да погинеш колку можеш ки се спасиш. Зоќе ли е онај момокот кој е три пати амнестиран? Тој ли е беќерот што бара 1 евро за него, 1 за црквата со трансфер преку Батевице? Тој изгледа дечкото кој се јавува по винители и суди, тој е мангата што го брани Рашко во интервју од 2 страници и Парашко после тоа не го пуштија дома. Па некој овде изгледа сериозно ги измешал лончињата. Кој е овде луд? Или некој некого опасно го работи во мал мозок? Ако сакаа да му стаат до знаење на Зоќе дека гледаат се, џаби ме. Он се обратно сваќа бе, се обратно, кој да си му рекол да ги појача провизиите. Ако пак сакаа да ги опоменат нели овие од опозицијата, нели да не се обидуваат да менуваат нешто од договориве, тоа значи дека знаат оти овие многу брзо ќе дојдат на власт. Само да не биде она на Кисинџер дека битангата е битанга, ама тоа е сепак наша битанга.